Од 7-годишна возраст Бојан Василевски од Скопје ја негува љубовта кон пчелите. Денеска тој активно се занимава со одгледување пчели и производство на мед. Моментално неговите пчели се наоѓаат на пат кон Берово, бидејќи, како што вели, природата дава многу и се прави најдобриот и најквалитетен дабов и шумски мед. 7-годишна возраст, јас се заљубив во пчелите. А зашто се донесени тука? Поради тоа што оваа планина изобилува со многу добри шуми, дабови шуми, и од овдека се вади мед, дабов мед, шумски мед, медлика, кој е еден од, мислам, најдобар мед, македонски мед, значи најбогат е со минерали и витамини. Број еден мед во Македонија. Моментално имам околу 80 пчелини семејства, имав многу поише, ама имавме некоја хаварија. Ми исчезнаа пчелите пред 2 години, како што беше овој примерот во Србија што ми исчезнаа. Така и кај мене од 170 останав на 20 пчелини семејства, ама еве се покренавме пак и фала Богу годинава е добро. Оваа година е најдобра во последните две децении, вели Василевски. Тоа се должи на природата, дрвата и условите кои ги нудат планините во Берово, па како што вели, ќе има доста квалитетен мед. Имаме прво во Скопско, кај што ги чувам јас, значи вадам таму една паша ливадска, носам во Брод, Самоков, натака на Костен и после тоа тука на Даб. Оваа година тие што имаат пчели добри, ако, значи, до сега е фантастично. Значи, ваква година сме немале во последниве 20 години. Значи, треба да им се погоди на природата. Значи, ние пчеларите зависиме од природа и од Бога. Ако даде, ќе има. А ако не, што и да правиш, и најјаки пчели да имаш, кога не дава природата, кога не медат дрвата, ќе фати ли студ ли, ветар ли, дожд, град, ќе ти уништи све, џабе ти, значи, имаш. Значи, мора, тоа се е поврзано. Знаење, одгледување, труд и природа. Василевски пчелите ги одгледува сам. Вели, потребно е многу труд, љубов и посветеност за да се одгледуваат и да може да се произведе квалитетен мед кој понатаму би се продавал. Работата не е едноставна, но задоволството е огромно.